И оваа година, осма по ред, хрватските граѓани и правни лица ќе добијат субвенции за купување електрични и хибридни возила. Вкупната сума што ќе се подели изнесува дури 14 милиони евра, што е за два и пол пати повеќе од лани. Ќе се субвенционира до 40% од набавната цена, односно најмногу 9250 евра за електрично или возило на водород, 5300 евра за плагин хибрид и половина од тоа за електричен модел или моторцикл. Начинот на аплицирање сега е променет и во него се вклучени продавачите на возилата, за да не се повторат поранешните случаи кога средствата пламнуваа за кратко време по распишувањето на јавниот повик за нивно доделување. Лани, на пример, тоа се случи за помалку од 2 минути. Според соопштението на Фондот за заштита на околината, досега во Хрватска е субвенционирано купување на повеќе од 4500 енергетски ефикасни возила. Се прашуваме кога ќе може да објавиме вакви вести и од Македонија.